Во Виница денес се прославува Павловден, ден кој се смета за заштитник на градот, но и на Виничани. Поради тоа денес општина Виница подготви целодневна програма со која ќе го одбележи својот заштитник. Па еве, како што знаете, денеска 13 јули е празник на градот Виница, Свети апостол Павле, заштитник на градот Виница. Значи, денеска има свечено одбележување на празникот. Започнавме утрово со литургија во храмот Свети Архангел Михаил, потоа се одржа литија на параклисот Свети апостол Павле на градскиот плоштад. Советниците одржаа и свечена седница на која беа доделени и признанија на најдобрите и најуспешните Виничани. Еве, сега се одржа свечена седница на која што беа доделени награди и признанија на заслужни граѓани, на ученици првенци на генерацијата и за најдобар полицаец, пожарникар и медицинско лице. Програмата продолжува до доцните вечерни часови, а во неа се предвидени претставувања на повеќе локални уметници, писатели, спортисти и слично. Во меѓувреме денес започнува и фестивалот на дувачки инструменти, кој традиционално се одржува во Пехчево.